Цивил како организација, ево постапка на акредитирање за мониторинг на референдумскиот процес. Според тоа, без оглед на индивидуалните определби на луѓето кои се во јадрото на Цивил, ние како организација имаме обстав кој се однесува само на исполнувањето на обврските на државата кон граѓанките и граѓаните, односно да обезбеди услови за непречено гласање. Ние сме како организација секогаш за тоа луѓето да ги искористат сите можности, сите права и да учествуваат во еден важен политички и обществен процес, а со тоа се подразбира дека ние како организација ќе повикуваме на гласање. Нема никому да му сугерираме како да гласа, дали да гласа против или за, туку ќе ги охрабриме луѓето да го дадат својот глас, значи да излезат да гласаат. Тоа е важно, заради тоа што со тоа се практикува демократијата. Демократијата не се само неколку функционери на власт, туку демократијата ја подразбираат сите граѓанки и граѓани на една земја и заради тоа сметаме дека тие треба масовно да излезат на гласање. Тоа е нешто на кое ќе ги охрабруваме постојано на терен. Исто така, ние бараме од институциите да овозможат максимално почитување на човековото право на гласање, на глас, а со тоа и да обезбедат услови, односно да ги санкционираат сите изрази на говорна омраза, сите обиди да се попречат луѓето да гласаат. Исто така ќе очекуваме од медиумите да им помогнат на граѓанките и граѓаните да донесат информиран избор, а не да бидат мета на нивните политичко-пропагандни дејства или мета на лажни вести. Тие што се содржини со пропаганден карактер, се разбира дека секој има право да спроведува кампања и да врши пропаганда, меѓутоа, многу е важно тие да бидат јасно означени, тие да бидат јасно одвоени од информативната содржина. Информативната содржина треба да изобилува со информации кои се однесуваат на човековото право на глас. Информативните содржини исто така би требало да изобилуваат со информации кои би биле придобивките од оваа спогодба, но исто така и со информации за тоа што таа спогодба точно значи. Постојат известни, би рекол, оправдани критики за тоа како е формулирано референдумското прашање, иако тоа не е во целост манипулативно, меѓутоа стојат критиките дека може да биде донекаде нејасно, односно да има некоја содржина или аспект кој ја заметнува трагата, да кажеме, на вистинската цел. Тоа сепак сега е доцна да се зборува за тоа, меѓутоа битно е сите грешки што досега се направени да се исправат со чесна, видлива, јасна, едукативна активност на сите чинители кои се вклучени во ова, почнувајќи од Државната изборна комисија, завршувајќи со политичките партии, владата, Европска унија која се вклучи во кампањата и се разбира невладините организации. Во домен на нашиот проект Гласам, значи постојам, самиот наслов кажува дека ние ги повикуваме граѓанките и граѓаните да гласаат. Како ќе гласаат, тоа зависи од нивната волја. Меѓутоа, исто така, многу остро ќе се спротиставиме на секоја тенденција граѓанките и граѓаните се чувствуваат заплашени да излезат да гласаат или пак да бидат манипулирани со лажни вести или говорна омраза за да гласаат на овој или на онај начин.